Остануваме посветени и вложуваме во подобри услови и во нови образовни програми со кои ќе потикнеме најмладите критички да размислуваат и да фатат чекор со новите нивните врсници од најразвиените земји. Силно верувам дека новата концепција за основно образование е влез во новата ера на развој, раст и унапредување на идните генерации и влог во иднината на земјата.